Вчера попладне во библиотеката Искра во Кочани беше промовирана новата четврта по ред книга на младата поетеса Марина Гоцевска од Кочани. Промотор на книгата беше Ленче Стоименова, а конкретно за темата и содржината од изјавата на авторката Гоцевска. Денес се одржува промоцијата на мојата четврта книга, која е исто така поезија. Промотор и рецензент на книгата е Ленче Стоименова. Книгата содржи околу 42 песни, во кои што се зборува исто така за љубовта, за секојдневието, како и животот во пандемијата. Книгата беше создадена за време на пандемија, кога свативме дека всушност постои еден живот и кога здравјето и среќата е пред се. Промоцијата на книгата „Раѓање на светлината“ се изврши во рамки на програмата за одбележување на празниците Свети Трифун и Свети Валентајн.